Внимавајте, се снима. Ако сте направиле некој сообраќаен прекршок, можеби вашето возило веќе е регистрирано на безбедносните камери на системот Безбеден град на некоја од главните сообраќајници во Скопје. До Нова година ќе следуваат само опомени, но од 1 јануари стартуваат казните. Податоците од камерите се праќаат во централен сервер каде ќе бидат обработени. Потоа следува препознавање на регистарската табличка и спроведување во базата на МВР. Вработен оператор ќе може да провери дали снимката е јасна и дали прекршокот е недвосмислен. Сопствениците на возилата ќе добиваат СМС порака и имејл на кој ќе може да се преземе записник и платен налог. Во рок од 8 дена сторителот ќе има можност да плати половина од сумата за тој прекршок. По истекот на тој рок, износот мора целосно да се плати во следните 8 дена пред да почне постапката за присилна наплата. Казните ќе можат да се плаќаат и електронски, а системот веднаш ќе известува полицијата дека глобата е платена. Меѓу прекршоците кои првично ќе бидат санкционирани ќе бидат возење со брзина поголема од предвидената, поминување на црвено светло, непрописно престројување, возење со истечен рок на важење на сообраќајна дозвола или непрописно паркирање. Сопственикот на возилото ќе може да ја плати казната или, ако смета дека е направен пропуст, да поднесе приговор или правдата да ја бара на суд. За повеќе прекршоци во низа ќе следат построги казни. Нема да има толеранција, без разлика дали ќе се документира прекршок во населено место или надвор од населено место.